Сите натпревари во македонскиот фудбал ќе започнат со минута молк поради трагедијата во Кочани, каде животот го загубија 59 лица. Прволигашот Тиквеш од Кавадарци донесе одлука да го повлече дресот со број 16 во чест на Андреј Лазаров, кој трагично го загуби животот во големата несреќа во Кочани, во која животот го загубија 59 лица. Репрезентацијата на Македонија до 19 години ќе одигра два контролни натпревари со соодветната селекција на Албанија. Контролните средби ќе бидат одиграни на градскиот стадион во Корча. Првиот дуел овие две репрезентации ќе го одиграат на 21 март со почеток во 15 часот. Два дена подоцна на програмата е втората контролна пресметка, која ќе започне во 12 часот. Репрезентацијата на Македонија до 16 години во Анталија, Турција ќе одигра два контролни натпревари против соодветните селекции на Русија и Таџикистан. Првата контролна средба ја играме против Русија, на 23 март, со почеток во 13 часот и 30 минути. Вториот контролен меч го играме против Таџикистан, со почеток во 9 часот, на 25 март. Натпреварите од одложеното 14-то коло на Трета лига Запад ќе се одиграат во среда на 26 март. Гледавте една минута спортски вести на Спортска мрежа.